Разговараме со директорот на Центарот за култура Антон Панов, господинот Ване Ристов, а повод за нашиот разговор се проектите, она што се случува во Центарот за култура изминативе 5 месеци од неговото поставување на чело на оваа институција и се разбира програмата која што во иднина ќе реализира Центарот за култура Антон Панов. Господине Ристов, најпрво добре дојдовте во емисијата визави на програмата на ТВ канал ВИС. Вие сте 5 месеци на чело на оваа институција. Затекнавте една програма која што е во фаза на реализација. Ве што се случуваше во целиот овој период, со кои предизвици се соочивте и кои се плановите за 2018 година? Па да, еве вака, јас сум веќе во моментот петти месец веде директор на институцијата, Националната институција Центар за култура Антон Панов. Па затекнав руинирана зграда, најпрво би рекол. Скоро десетина години ништо не беше обновено, реновирано или одржувано онака како што треба. Ја затекнав и програмата која веќе беше во тек да се реализира, меѓутоа започнато и застанато до некои половични завршени работи, така да мораше до крајот на декември да се реализира таа програма. Па, еве, што направивме? Најпрво го исчистивме објектот. Тоа беше неминовно, бидејќи сцената беше пренатрупана со стара и буквално растурани сценографии од сите представи. Од последните 15 години не беше кренато ништо. Подрумските простори два пати беа во тој период поплавени и се стоеше така. Исчистивме околу 20 контейнери заедно со сценските мајстори, со огромна помош на јавното предпријатие Комуналец. Околу 20 контейнери беше исфрлано ѓубре од сцена и од подрумските простори. Условите за работа на актерите и на сите вработени беа многу лоши, би рекол. За овој период колку што можевме, саниравме нешто. Кровот протекуваше на неколку места. Со собствени средства, морам да нагласам, направивме мала санација на неколку места кои беа клучни, онаму кај што најмногу течеше, буквално течеше на сцената, течеше и над пултот за осветлување, кој што имаше проблеми да добиеме спој или да се настане некој пожар. Тоалетите првично ги реновиравме, еве сега годинава поднесовме еден проект до Министерство за култура и бараме инвестиција на тоа поле. Можам да се пофалам и со програмата. Дел од програмата беше реализирана, меѓутоа во театарскиот дел имаше само една премиера направена до септември месец. Од септември до крајот на декември успеавме да ги завршиме сите три проекти кои беа предвидени. Значи, имавме премиера на представата Царот Владислав, имавме премиера на Идиот од Достоевски и со собствени средства проектот Пинокио, која е детска представа за најмладите. Се надевам дека успеавме да допреме до театарската публика, да им овозможиме услови. Направивме напори да се поправи и парното во објектот, многу малку, дури би рекол со 30% капацитет работеше, еве сега веќе направивме да имаме услови со 100% капацитет да грееме во објектот и се надевам дека се чувствуваат пријатно и гледачите, а и самите актери кои се на сцена.